Како да не? Да. Го сакала 3 години. Причам ти причу. Обичам момичето. Само скандали да се прават, само скандали, ето тоа е. Ајде, молим. Љубов кон љубење. Па љубов. Добра љубов кон љубење, да. Да. Ама љубовта кон татковината, па тоа е 2 пати да. Да. Така. Да. Еве, например, мене најпрво патриотизмот ми е во крв, а потоа се друго. Јас најмногу од се. Јас сакам Македонија. Чакай, ма шепице, какво искаш да кажеш с това? Че аз Македония искам, каква? Ама само да ти кажа. Да ти го натискам, а? Чакай бе, малцинство, чакай бе, какво се буниш ти па? Што, какво се буниш, мори? Само да ти кажам, тоа дека сум србијанка, тоа нема никаква везе. Няма значение, јас. Сите знаат дека србите ја сакаат Македонија како своја. Да, и ние исто. Трајчо, придржи малци инструментот, дој да ти кажам само нешто. Заповядај. Нема да се расправаш со малцинството. Добре. Ќе се договориме овака, ќе се договориме. Какво? Куманова. Куманова? И Скопска Црна Гора заедно со рафинерија. Знаеш како тие санкции, немаме бензин. Моја. Това е за вас. Аха. Добре, тогава аз Охрид, Струга, Черни Ядрим и так насам. Договорено, колешки, договорено, нема да се расправаш. Скандал, колешки, гледайте. Што прави да видите? Чекайте да кажем. Ние делат Македонија како да е геврек. Ајбе, тя е поделена. Вие знаете ли дека да остане само еден македонец? Да. И тај ќе се престорил вампир. Како рече? Не се смеете вие, ќе плачете после, не се смеете. Вампирот ќе се престорил врапче. Врапчето многу мали врапчина и насекаде, во сите куки, дури и во овие куки, врапчето ќе вика. Дарко, Панче. Дарко, Хајде, това не е така, бе. Тоа Митко с мустаките другачие го каза това, бе. Ти ништо не разбираш. Да. Бе, той не е така, къде е Дарко Панчо? Дарко Панчо е Узбелер. Той каза, ВМРО Македония. ВМРО Македония. Да, тачно. И това ние, Женев, аз знаех, че така ще бъде, нямаше да ме признаеме, бе, с рапчиня. Какво ще правиш, бе, държава не се прави? Трајчо, јас се надевам дека ќе останат поише мушки врапчиња. Да. Овие така наречени врапови. Ще те гледам, Чичулино, смешна. Тебе ти требаат стапои, не врапови. Да. Па сега јас најмногу би сакала врапови со стапови, ако може. Добиеш. Абе, јас одбијав да свирам на државни празници. А знам некој овде, кои су тепа од свирање на друже Тито, Мити се Кунемо, по шумама и горама. Значи, што си? Како ти ова е на моја адреса, сака да кажете точно дека јас имам свирено на такви едни концерти, мислам, нели, за празници државни, но јас во душата сум си антикомунистка. Че никој не ти казва. Трајчо знае дека сум кажи Трајчо. значи, со книжка е. Да, браво. Трајчо, не трупај глупости. Тоа што си го видел во чантата е здравствена книжка, Трајчо. Сакам да кажам дека јас на неколку концерти што сум свирала во својот живот на тие, нели? Нели, државни празници, јас сум морала да свирам, сум била приморана. Разбирате? Али штом ке ми завршил концертот, ја ќе приберев еден од тие комунистите и одма ќе му ја шепнев на увото песната "Зошто си го мајко мори родила?" Зошто? За да те откачи како морално, физички неподобна за оние работи. Знаеш зошто? Шубо и го рече. Ајде, дојте да ве частам уште не честиш? Ајде таму, ајде. Ајде, чакай. Ајде, ве молам. Колку ми се... Чакай малко. Ајде. Најдов сакам да пиете. Да речем. Ајде. Калбаските на Лале да апнат. Трајчо. Па се разбира дека и вас ве очекувам да ве частам како член на бендот. Да може едно вињаче да се напијам таман. Ајде ве молам, побрзите. Сам ќе пиеш од нејзе. Само преку мене мртва. Стани, бе, не се глупирај, бе, Сузи, бе. Стани, бе, народ те гледа. Стани, не се глупирај, стани. Стани, бе, зато моје, стани. Стани. Зошто ми прави скандали, бе, Зошто? Оте така ме прави, Фајчу.
Оти ме мачиш, ме измачуваш. Ете, виде дека не ме сакаш. Сакаш да ти докажам. Сакаш да ти докажам. Може, Матвей. Хајде, сети се. Од кога не си ми ја запеал песната? На чаршаф од 2-3 капи крви, тој е знак да сам ти био први. Па од кај први ко ти бев други? Пуне ти е срам. Па што ако си би бил други? Јас тебе од секој сум те сметала за први. На секоја паметна женска, секој маж во животот ти е втор. Да. И што ма да се сеќам јас на тој првиот? Како велат Кумановци, какво е бавање, такво сеќавање. Да, така да знаеш, Трајчо. Така да знаеш. Ти од мене направи смешна стара чупа, која толку долго време чекаше да му се предаде на еден маж. Да му се предаде во вистинската смисла на зборот. А јас ти се предавам, Трајчо. Ме имаше во секое време и на секое место. Дури ме имаше и на машината за перење, на која ни работи центрифугата. Перверзњако еден ме тераше јас да ти изигрувам центрифуга. Да, ме тераше да ти менувам програми. 12 програми ти менувам во текот на една вечер. Сети се перверзњако еден. И сега што? Така да ме шутнеш мене, да ме остави сама. Чекај бе, Сузи, бе, чекај да му се не... Па нели уште на самиот почеток на нашата веза, кога тргнавме, ти текне? Како можам да го заборавам тој датум? Тој ми е поважен од мојот датум на роđење. Па нели уште на самиот почеток ја ти реков дека сум женет без Сузи и дека не е феријално да остава мојата жена инвалидка. Ти текне прв пат кога се сретнаме на Панаѓур. Каков Панаѓур? Простак еден, тоа беше изложбен саем. Јас на Панаѓури не одам. Да мирисам тамо од тие лесковачки пушени мевца. А? Тоа ли сакаш? Добро де. Тоа беше изложбен саем за... Отидов да видам дали има кожни гарнитури од бамбус. Да. Ти бараше кожа и бамбус, а ме најде мене. Да. Те најдов тебе кожа и коски. Да. И јас си се шедам тамо на Панаѓур, овој на саем се шедам. И што се шедам? И те видов тебе кај онаа будката. Да, јас јадев тогаш француски сендвич. Да, и си викам, што прави оваа путка кај оваа будка? Ма, простак еден, како така се изразуваш? Каква путка? Јас сум дунда за тебе, не путка. Добро да нема врска и Сузи... А мораше да ме примети, затоа што јас бев тогаш фарбана платинасто плава, личев на Естер Вилијамс од Бал на води. Да. Јас одмах кога те видов заради тоа баш се зацопа во тебе, Сузи, довде. И ти тегне? До каде? Довде. Крени ја раката погоре? Ај така. И ти тегне? Ја одма ти придов и ти реков. Еј, женска, многу ми се свиѓаш, сакаш ли ја тргнеш со мене? Ти тегне? Уште ми звони твојот глас во моите уши. Тоа беше како да слушаш Радио Београд. Да. И ти одма ми рече да, и ми купи сендвич со 4 плескајци. Па ми падна жалко, те видов колку беше слаб, ушите ти се скрозираа како толет папир ти беа. Да, па ја ома ти признав дека сум женет без Сузи, кажи, дали не ти признав? Па точно, Трајчо. Призна дека не е феријално да ја напуштам мојата жена инвалидка. Па јас никош не сум ни барала да ја напуштиш твојата жена инвалидка, јас тебе 100 пати сум ти рекла дека јас таа ваша врска ја разбирам како поле за културен надпревар. Не, тоа ма. Па добро, пак се збунив. А зошто мене ме оставаш и ме напушташе, Трајчо, после само 45 минути водене љубов? Што измислува сама? Како па така ме оставаше и ме влечкаше во разни хотели од Ш категорија, каде што под креветите лазеа глувци, стаорци, лебарки. Како не ти е срама? Оти да ми е срам, тебе да ти е срам. Па пола плата сум ја дал за хотел Сарај. Пуне ти е срам. Хотел Сарај го сметаш за хотел? Поправо тоа е санаториум за пјандури. Ајде, сети се само на погледот на портирот од хотел Сарај. Господи Боже, каков тип, сети се еден уждриган, еден мрсен, еден скрваен во очите, со едно неодредено национално потекло. Еден така цело време забивте и ме гледа. Шо ме пулиш, му велам? Шо ме пулиш? Јас имам дечко. Да, а ти во тој момент најде да си ги врзуваш кондурите. Да. И тој ме гледа, Господи Боже, добив чувство дека би можел да ми го свирне во полна автобус. Што стана, Сузи? Народ те слуша. Ма ме боли шунтата кој ме слуша. Така да знаеш, Трајчо, и запамети една за секогаш. Ти си мени се, и јас сам теби се, и кад тебе нема, тешко ми е.